Па, поводот поради кој денеска, еве, се собравме е да означиме реализација на финалната фаза од нашата прва етапа од донациите кои што ги најавивме како Театар Чин 4 сцена 5, со изведбата на претставата Викенд на мртовци, а тоа е целосна промена на дограмата во дневниот центар Дзуница. И можам да кажам дека сме прилично задоволни од тоа како излезе работата и би сакал да упатам благодарност до сите оние кои не поддржаа во оваа акција, кои ја препознаа нашата цел, а тоа е да се помогне онаму каде што е најмногу потребно. И би сакал исто така да упатам апел до сите оние кои што можат да ја пружат таа помош, тоа да го направат што поскоро. Каде се претставате? Значи, наредна фаза е инсталација на лифтот за хендикепирани лица во Центарот за култура Марко Цепенков. А последен дел од нашата донација ќе биде набавка на четири компјутери за посебните паралелки при Основното училиште Климент Охридски. Се знае колку се средствата? Значи, во вкупната сума на оваа донација е некаде околу 430.000 денари, лифтот е 240.000 денари, компјутерите се 105.000 денари. И зошто се одлучивте на ваков чекор? Па заради тоа што мислиме дека културата, покрај тоа што може, нели, да ги воздигне луѓето, може и да донесе директен импут во ширењето на подобрата цел, односно хуманитарноста, се помогне онаму каде што е најмногу потребно, бидејќи, нели, секогаш се потребни средства за помош, но ние што мисливме дека е приоритет овој пат, решивме таму. И се надеваме дека оваа акција, каде што еднаш во годината ќе организираме една голема претстава, ќе стане традиционална, пардон, и дека останатите институции и општествено одговорните компании ќе го препознаат тоа и ќе не поддржат.